Димовско мало, едно од најпознатите маала во делчевското село Трамче, се наоѓа на регионалниот пат Македонска Каменица — Делчево, село кое во моментот брои 12 куќи и ниту една од нив не е затворена. Па 12 куќи се, и сите се пълни, сите живеат, значи, куќа нема затворено. Добро. Добро, мислам, имаше вјачка. Тука сме блиску до главниот пат. 800 метра до тука, до Малата, имаме асфалтен пат, имаме трафостаници во Малата, имаме улични сијалици поставени седум-осум. Значи, добро е, мислам. Али ако нема настрана некоја работа, да одиш на работа, да пари да имаш од 1-ви до 30-ти, па не е добро. Да. Али одиме на работа, зимаме си платичка и тука, де са има габи у тој момент, са габи, са одиме на габи. Во ова село, како што додава Боре Десподовски, неодамна се вратиле тројца жители, неговиот брат Ацо и уште две семејства во близина на неговиот дом. Единствениот проблем за повратниците е тоа што сѐ уште немаат приклучено вода до своите куќи, за разлика од останатите жители кои имаат посебни линии. Имаме чешма, се вика Баткова чешма, каде од таму се снаоѓаме со вода, но моментално, како што гледате и самите, водоводот мора да го снабдуваме преку небото. Ето, имаме држачи поставено, олуци исто така, и мора да се молиме на Бога, нели, да заврне дожд, па да дојдеме некако за наводнување. За наводнување, односно за исхрана на стоката. Тука се вратиле тројца. Тројца, овај Павле, учителот, Владо тука што е, он е сега у Лондон на работа, и брат ми се врати од Делчево исто. Тие се тројца се вратиле, ама треба вода, значи да се појача. Ние имаме доволно вода само за тие кои сме водокорисниците и си поделена. Значи нема проблем. Ама ако и приклучиме сега и да идеме и од таа вода, значи ќе биде слабо. Значи мора да се појача од реката. Јасно. Пумпа, оти тука блиско, ево, 800 метра, да. Значи, ја брегалница, и имаме ту наши ниви доле, ќе дадеме, ќе набијат пумпа, имаме трофа за струја, значи, ја, трофа за струја имаме ту јака, ја, трофостаницата. Значи, за да нема проблем два начин. Значи, само да стават прстени, пумпа и кабело и готово. Единственото нешто кое го побараа е да се направи кракот кон Македонска Каменица, бидејќи од страната кон Делчево имаат асфалт. Еве имаме, на пример, десен, лев крак према Делчево, ту патчето го пробија, направија го асфалтирано. И сега имаме тука те од Балата, па имаме десен крак према Каменица, тачно оди на пораницата. Значи, ако тоа е патче, не може да одат, само одат трактори. Само да се прошири уште 2 метра и да се тапонира и да се асфалтира и ќе бидеме ту 300 метра до пораницата. Значи, лев крак према Делчево имаме, само десен према Каменица, Кочини доле. Посетата на домот на Десподовски ја завршивме со кратка седенка во неговиот двор, каде можеше да се забележи убавата селска идила и мирниот живот на луѓето од Рамче.